Дојранското езеро. Дојранското езеро е едно од трите најголеми природни езера во Македонија. Се наоѓа во југоисточниот дел на земјата, на границата со Грција. Езерото е познато по својата богата историја, природна убавина и специфичен екосистем. Површина приближно 43,1 километри квадратни. Должина околу 8,9 километри. Ширина околу 7,1 километри. Максимална длабочина околу 10 метри. Надморска височина 148 метри. Дојранското езеро е дом на богата флора и фауна, вклучувајќи голем број видови риби, птици и водни растенија. Тоа е особено познато по дојранската пастрмка и видови како клен и јагул. Локалните жители традиционално ловат риба со помош на уникатен метод наречен чувари, стапици направени од трск. Климата околу езерото е медитеранска, што овозможува долги, топли лета и благи зими. Ова го прави езерото популарна туристичка дестинација за одмор и рекреација. Градот Стар Дојран, сместен покрај езерото, е позната туристичка локација. Посетителите уживаат во песочните плажи, топлата вода и богатата културна историја на регионот. Освен тоа, лековитата кал од езерото се користи за терапевтски цели, особено за кожни и ревматски заболувања. Езерото е споменато уште од античко време и било значајно за локалната економија и култура. Во текот на Првата светска војна, регионот околу езерото бил сведок на битки, а денес има меморијални места кои ја одбележуваат оваа историја. Дојранското езеро е еден од најважните природни и културни богатства на Македонија, омилено место за уживање и истражување. Дојран е мал, но живописен град во југоисточниот дел на Македонија, сместен покрај истоименото Дојранско езеро. Градот е поделен на два дела, Стар Дојран и Нов Дојра. Тој е познат по својата богата историја, природни убавини и туристички потенција. Дојран има долга и богата историја, која датира од античко време. Во минатото, овој регион бил важен трговски и културен центар. За време на Првата светска војна, Дојран бил тешко погоден, а Стар Дојран бил речиси уништен. Подоцна, Нов Дојран станал центар на животот во овој крај. Дојран е популарна туристичка дестинација, особено за домашните туристи. Гостите можат да уживаат во прекрасните плажи и чистата вода од езерото. Локалната гастрономија, која вклучува свежа риба и традиционални македонски специјалитети. Културни настани, како што се фестивали и манифестации во текот на летните месеци. Културни и историски споменици. Црквата Свети Илија, историски објект кој сведочи за богатото културно наследство на Дојра. Остатоци од антички Дојран, руини кои датираат од римскиот и византискиот период. Дојран е совршено место за релаксација, исполнето со природна убавина и културно наследство, кој ги привлекува посетителите да го откријат неговиот уникатен шар.